Тоа е една традиционална манифестација која се одржува во преубавиот Охрид. На оваа манифестација бевте присутни и вие. Да. И оттаму се враќате со убава вест, а тоа е наградата за животно дело. Има ли нешто поубаво за еден човек, за еден креативец од една таква награда? Какво е чувството? Најпрвен и честитки за оваа голема награда. Благодарам. Чувствата се навистина прекрасни. Бев набиен со емоции, бев многу благодарен и сум благодарен на организаторите, на управата, да кажам, на манифестацијата, на поетите кои што беа присутни и јас сега се чувствувам и обврзан и понатаму да работам на тоа што сум започнал. Така. Кога ми јавија дека сум добитник на награда за животно дело, а таму има и големи имиња кои ја добиле таа награда. Така. Еден, ако не се лажам, Гане Тодоровски дури. И викам, јас не се бавам со поезија. Поезија, така. И ми одговорија дека ние го следиме целокупното дело, а не само поезијата. А што е народната песна ако не е поезија?